Добро вечер. Ова е новото издание на емисијата за македонските работи. Вечерва ќе ја посветиме на богомилското движење како автентична духовна појава во македонскиот историски спектар. За оваа прилика, мој соговорник е професор доктор Маја Ангеловска-Панова од Институтот за национална историја. Маја, добро вечер. Добро вечер, Наташа. Благодарам за поканата и моите искрени комплименти за емисијата, проект кој што дефинитивно и требаше на нашата јавност, каде што се засегнуваат прашања исклучиво од науката. Не случајно ја одбравме оваа тема, која што во моментов ја илустрираме со една средновековна музика. Ти ќе ни објасниш која е и каква е, но пред се сакам да истакнам дека сепак ти си стручна и работиш долго време околу историјата на религиите, историјата на источните и западните ереси, но исто така и за монашкиот живот. Јас би сакала за публиката да кажам дека твои позначајни монографии се Македонски цркви и манастири од 2015 година, религиските формации и родовите идентитети 2010 година и богомилството во духовната култура на Македонија. Воедно, сакам да истакнам, ти извршуваш една многу значајна работа во Институтот за национална историја, раководител си на студиската група за трет циклус студии Историја на Македонија. Така што многу сериозно и пристапуваме на вечерашнава тема за богомилството и најнапред да ја определиме терминологијата што е богомилство, што е ерес и кои се катарите. Ова што оди во позадина всушност е химната на катарите, која што е настаната врз основа на една приказна дека пастирот доаѓа дома, ја наоѓа својата сопруга на смртна постела, сопругата се вика Јоана, а всушност Јоана е преносното значење на катарската заедница која што исчезнува од историската сцена и катарите се веќе свесни за тоа и на своите потомци им ја оставаат оваа химна во знак на сеќавање на нивното религиско движење. Инаку, што се однесува за богомилството, дефиницијата за богомилството е прилично комплексна, бидејќи самото прашање, самата проблематика поврзана со богомилството е комплексна, но еве вака во генерални црти станува збор за религиско движење со дуалистички карактер на произнесување, односно на исконска спротивставеност на Бог и нему спротивставениот Сатанај. Исто така движење кое што имплементира филозофски, морално-етички, социјални елементи, образовни, културолошки, значи еден широк спектар, или уште популарно се нарекува ерес. Самиот термин ерес етимолошки се поврзува со грчкото хаиресис, што во превод значи избор. Што значи дека луѓето во средниот век во услови на доминантното присуство, односно на монополот на официјалното христијанство, со посредство на овие ереси имале можност да го реализираат својот религиски избор, така што тоа го правеле, како што тоа всушност го правеле со другите аспекти на својот живот. Сакам да те прашам, пред да се определиме на структурата или на организацијата на ова движење, какво е значењето на богомилството за македонската историја? Знаеме ние дека посредно се спомнува влијанието на културолошкото значење на Свети Климент, но и односот со Самуил на самите богомили. Станува збор за појавата на богомилството во Македонија
најголем дел од истражувачите, појавата на ересите, вклучително и богомилството, го поврзуваат со тешката положба во препознатливите услови на средновековието, односно во феудалното општество, каде што доаѓа до израз антагонизмот помеѓу социјалните класи, особено обременето со давачки, тежок живот и така натаму. Со оглед дека е тоа еден феудализам. Значи, во такви услови обично се прибегнувало кон алтернативен начин на религиско размислување, но исто така не само како религиско размислување, туку и како отпор против таа феудална власт, затоа што богомилството секако приоритетно, примарно е религиско движење, но тоа исто така содржи и елементи кои што имаат и антифеудален, антисоцијален карактер. Најосновно, најелементарно, кога се појавува богомилството и на која почва? Богомилството се појавува во средината на 10-тиот век. Главниот идеолошкиот творец на богомилството е попот Богомил. Се предпоставува дека тоа е просторот на Азот, Велешка околија, селото Богомила, каде што своевремено имавме едно теренско истражување, за што ќе позборуваме понатаму во текот на емисијата. Теренот е исклучително погоден, затоа што како парадигма јас правам, например, со појавата на катарите во оној планинскиот простор на Прованса. Тоа е истиот оној простор, многу сличен со овој што ние го имаме во Македонија. Тоа се селата Богомила, Нежилово, Бистрица, Согле, кои што изобилуваат со бујна вегетација, со вода, со пештери кои им овозможувале да се скријат во времето на прогоните, така што им овозможувале, им нуделе можност да опстанат, особено при прогонствата кои што биле многу честа појава. Инаку, кога станува збор за појавата на богомилството, веќе споменавме дека нели тоа се поврзува главно со тешките периоди на средновековието, меѓутоа постои една друга хипотеза, една друга предпоставка, која што се уште остана онака во доменот на поретиката, во доменот на нешто што се уште не е докажано, бидејќи ние сме многу лимитирани со изворниот корпус, со врз чија што основа можеме да ги реконструираме, нели, проблемите поврзани со движењето. Тоа е хипотезата која што ја изнесуваат Димитри Оболенски и Димитар Ангелов уште во 50-тите години на минатиот век. Со оглед дека имаме лимитирани, ограничени, нели, извори, како, например, ги дознаваме сите? Значи, ова ми е идејата да ја поврзам дејноста на Свети Климент Охридски и подоцнежното богомилско движење. За жал, како што реков, поради лимитираноста на изворите, ние немаме конкретен современ извор од тоа време, туку единствениот извор е од многу подоцнежен период, тоа е житието на Теофилакт Охридски, кој што се јавува век, нешто повеќе од еден век по смртта на Свети Климент во 916 година. Всушност, тој во житието споменува дека Свети Климент Охридски се јавува како гонител на Злата Ерес. Свети Климент починува во 916 година, богомилството се појавува некаде околу средината на 10-тиот век, што хронолошки, имајќи ги предвид и останатите извори, значи се совпаѓа во хронолошката рамка на појавата на богомилството и на смртта на Свети Климент. Меѓутоа, мислам дека Теофилакт Охридски е прилично тенденциозен во наративот, затоа што тој вика Свети Климент се јавува како гонител на еретиците. Тоа е всушност тенденцијата да го представи како гонител и го користи неговиот култ, кој што е исклучително распространет во Охридскиот крај,
што мислам дека е на некој начин и злоупотреба, бидејќи ние никаде немаме податоци дека Свети Климент ги прогонувал богомилите. Напротив, има една предусловеност, заемна, причинско-последична предусловеност со активноста на во рамките на Охридската книжевна школа, која што да споменам, нели, ја има го има статусот и на прв словенски универзитет и под снежното богомилско движење. Не станува збор дека Свети Климент проповедал било како вид на ерес. Значи, Свети Климент останал доследен на своите позиции до последниот момент од својот живот. Меѓутоа, дејноста која што ја развивал таму, таа не била сведена на едно шематско апсолвирање на догмите, туку напротив, тој во своите пофално поучни слова ги инкорпорирал и апокрифите, такви се слово за Пасха, пофалното слово за Михаил и Гаврил, кои, например, обработуваат теми за слегувањето на Христос во ад, за победата на Луцифер, на Архангел Михаил и падот на Луцифер, теми кои што се карактеристични во принцип за апокрифните книжевни состави, но кои што подоцна ќе се одразат и во народното творештво. Што сакам всушност да кажам? Образованието во рамките на Охридската книжевна школа еволуирала до еден степен каде што веќе се јавува можеби една група од тие 3500 ученици кои што секако ја продолжиле својата дејност како ревностни следбеници на православието, но веројатно имало и такви кои што пројавиле скептицизам во смисла на екзегезата, на толкувањето на евангелските принципи и веројатно од една таква средина ќе произлезе подоцна и поп Богомил и неговите најблиски соработници во првата фаза од постоењето на богомилството. За жал, немаме конкретен извор со кое што ова можеме да го подкрепиме. Оваа теза подоцна ја имаат прифатено и многу други истражувачи, меѓутоа сепак таа останува само предпоставка. Еве како една паралела со појавата, например, на катаризмот, кој што е карактеристичен за земјите во Западна Европа, нели, кој што функционира на две главни упоришта, Северна Италија и Јужна Франција. Појавата на универзитетите, конкретно во Болоња, најстариот, во 1088 година и нешто подоцна на почетокот на 13-тиот век е универзитетот во Париз, создава еден диверзитет од интелектуални идеи. Од тие интелектуални идеи произлегува и критицизмот кон определени работи, насочени внатре, во самата црква. Илустративен е примерот, например, со Петар Абелард, исклучителен професор, теолог, филозоф, кој што живее во периодот од крајот на 11-тиот и почетокот на 12-тиот век, инаку и покрај несогласувањата со некои од своите колеги, на неколку наврати тој предавал на универзитетот во Париз и автор е на делото Сик ет нон, што во превод би значело и да и не. Познат е по својот исклучителен прогресивизам, кој што најмногу ќе го илустрираме со неговата мисла дека црковните отци мора да бидат читани не со барање за верба, туку со слобода за расудување, што е една прилично прогресивна мисла, нели, во стереотипните толкувања во условите на средниот век. Интересно е како се поставени организацијски тие заедници, со оглед дека ние и го знаеме името на првиот, да речеме, представник, раководител или лидер на оваа заедница во Македонија, потоа се појавуваат и други. Ајде,
најпрви ова да го отвориме, па потоа ќе Како се кажеме организирани во однос на така. некои други теми. Значи, богомилството во организацијска смисла многу наликува на ранохристијанските црковни заедници, што значи живот апсолутно сведен на рамноправна основа на членовите на заедницата, засновано на сиромаштија, со исклучително дистанцирање од материјалните добра, кои што ги третираат како творба на диаболизмот, како творба на одејствувањето на злото, олицетворено во ликот и делото на Сатана. Значи, интересно е што тие биле против хиерархиско уредување засновано на материјални добра, онака нели како што биле поставени работите во рамките на официјалното христијанство. Напротив, за мене лично, посоодветен е терминот категоризација. Так. Тие биле поделени на три основни категории, затоа имаме податоци кај Цариградскиот патриарх Теофилакт 933-956, кој на писмо на барање на бугарскиот цар Петар му одговара дека има три категории на богомили. Првите, кои што се оние кои што подучуваат и кои што се најопитни во изложување на догмите, вторите кои што ги следат првите и третите кои што се таму од незнаење, бидејќи и тие се всушност најмалку опасниот вид на богомили. Всушност како би изгледало практично? Првите се обични последователи, вторите се верниците и третите оние кои што во латинските извори се идентификуваат како перфекти, совршени, а тоа значи дека тие се подложни на еден живот кој што подразбира радикален аскетизам, во смисла на постојана контемплација, напуштање на сопствените семејства, консумирање, тоест абстиненција од продукти од животинско потекло, поточно вегетаријански начин на исхрана, целибатот и напуштање на сопствените семејства. Значи, нивниот живот во принцип во многу нешта наликувал на ранохристијанските монашки заедници. Сега, тука има некои осцилирање во смисла на позитивни и негативни страни. Ете, мислам дека во рамките, тоа ќе биде како интересно, куриозитетна појава за гледачите, во рамките на организацијскиот живот на богомилите, например, жената имала апсолутно рамноправен статус со мажот, што значи дека таа работела на сопствената емансипација, имала право да го изучува, да се сообразува, така стои во изворите, со Божјото Слово, односно Логосот, што во преносна смисла би значела право да се едуцира во духот на, иако е тоа само во духот на богомилската идеологија, сепак тоа е мошне значајно, затоа што таа веќе партиципира на рамноправна основа со мажот. И што е многу интересно, таа исто така имала право да проповеда. Нешто што до денес не е забележано во христијанството. Значи, односно да општи со Божјото Слово, како што веќе реков. Од друга страна, значи, колку тие ги форсирале нејзините интелектуални, условно, потенцијали, толку од друга страна и било оспорено правото да се реализира како мајка, бидејќи богомилите биле категорични во ставот против паидопоијата, односно против раѓањето деца, бидејќи ги идентификувале со ѓаволчиња, бидејќи толкувањето е такво дека тие се творба од чинот на екскоиту, односно од сексуалниот акт, и како такви се творба на ѓаволот. Сега, тоа нели од денешна перспектива и од морално-етички аспект секако не соодветствува нели со нашите поимања за раѓањето деца.
но доколку постои некакво оправдување, партиципирањето во богомилските средини, посебно во категоријата на совршените, било право на личен избор, што значи дека тоа значело и сообразување со определени обврски и задолженија. Повторувам, значи ова било исклучиво важало за совршените. Така. Но има тука и една друга објективна димензија, затоа што тие биле во постојано движење. Тие многу често го менувале местото на престојот, чисто за да се заштитат себе си, но и за да мобилизираат што поголем број членови, да мобилизираат поголем број консумери, приврзаници на богомилството, што всушност значело многу голем ангажман и не допуштало, не ја овозможувало на жената простор, нели, да се посвети на оној дел што значи мајчинство, семејство и така натаму. Значи не случајно тие морале задолжително, независно мажи или жени, кога ќе влезат во категоријата на совршените, да ги напуштат своите семејства. Сакав да те прашам, пред да те поточно прашам, сакам да дадам една историска рамка. Фактички богомилството се појавува кога Македонија, која што ја знаеме како географско-историско цело, не во денешна смисла, честопати потпаѓа под различни власти. Византиска, бугарска, па власта на Самуил, па повторно византиска, едно често менување на сериозни владеачки конјунктури, кои што во секој случај го добиваат како противник изразот и на населението преку богомилите. Сакав да прашам, дали има врска меѓу богомилската проповед и катарите, ако ги земеме како израз на западната ерес или идеологија или појава? Значи, богомилството се појавува во време кога поголемиот дел од Македонија е приклучен кон во рамките, функционира во рамките на првото бугарско царство. На почетокот има локален карактер, значи и во социјална смисла се дисперзира меѓу луѓето со понизок општествен статус и дејствувањето му е тука во округот околу... Што е сосема нормално. Да. Меѓутоа, со развојот на богомилството, периодот на 11 и 12 век, веќе се чувствуваат поголеми поместувања, па така тоа се шири во соседните балкански земји, во Бугарија, мислам, Македонија тогаш функционира во рамките на првото бугарско царство, затоа и тоа е честопати во изворите и оквалификувано, нели, дека се појавило во Бугарија. Во Србија стасува до Босна, стасува до Константинопол и стасува до Западна Европа. Меѓутоа, јас сум повеќе приврзаник на онаа теза дека богомилството не е автентично пренесено во таа форма, реплицирано практично во катаризмот, затоа што катаризмот е учење кое што е карактеристично за Западот, меѓу менталитетот карактеристичен за Западна Европа, во едни други општествено-политички услови. Така што ние можеме да зборуваме за едно модифицирано богомилство, прилагодено на потребите и на светогледот на западниот човек. Со тоа што ќе кажам дека додека катаризмот уште на самиот почеток навлегува длабоко во аристократијата, кај нас богомилството почнува од скалата оди од луѓето со понизок општествен статус, за да веќе во конкретно 11-тиот и почетокот на 12-тиот век, кога ќе
отиде, кога ќе се распространи и во Константинопол, а тогаш главен проповедник и протагонист е познатиот поп Василий. Да. Значи тогаш веќе се за него ќе се заинтересира и една повисока класа, меѓу кои припадници од повисоката црковна хиерархија, но и, како што вели Ана Комнина, тоа ќе навлезе и во семејствата на благородници, кои што се разочарани од состојбите внатре во црквата и бараат известни промени. Да, накратко само да кажеме дека во тој средновековен период црквата е еден од најголемите, можеби и најголемиот феудалец. Да, точно. Ја спомна Ана Комнина, што ни соопштува Ана Комнина во однос на богомилството? Ана Комнина е автор на Алексијадата, посветена на нејзиниот татко Алекси I Комнин, кој што владее во периодот од 1080 до 1118 година. Таа е прилично субјективна во излагањето на собитијата поврзани со владењето на нејзиниот татко, но во 15-тата глава од Алексијадата таа детално се осврнува на богомилството. Тоа ми укажува дека таа веќе била запознаена со некои од постарите извори, како што е, например, беседата на презвитер Козма. Јас лично сметам дека беседата на презвитер Козма, како словенски извор, представува и антибогомилски, представува еден вид архетип за создавањето на подоцнежните извори од грчка провениенција, меѓу кои и Алексијадата на Ана Комнина. Но таа за нас е особено важна, бидејќи ги дава настаните околу заробувањето на групата на поп Василий, за која што се претпоставува. Но исто така не можеме да докажеме. Постојат некои податоци од Теофилакт Охридски, меѓутоа знаете вие дека Теофилакт Охридски главно користи пежоративни форми, не користи конкретни имиња, така што не можеме да се ослониме. Но затоа Ана Комнина детално го опишува настанот, дека извесен Дивлати ја издава групата на попот Василий, кој што инаку имали 12 апостоли, по примерот на апостолите на Исус Христос. Исто така соопштува дека во неговото најблиско обкружување имало и жени, претпоставувам, припадници на категоријата на совршените, и таа ги идентификува како лошо карактерни и развратни жени. Секогаш изворите антибогомилски се тенденциозни и затоа треба критички да се наблюдуваат, бидејќи многу често не соодветствуваат со реалниот дискурс, со реалната представа за она што го кажуваат. Меѓутоа и покрај тој антагонизам што Ана Комнина го има кон богомилството, интересна е приказката. Императорот Алекси I Комнин го повикува на разговор попот Василий, правејќи се дека тој сака да се конвертира во богомил. Попот Василий целосно му го изложува теолошко-догматскиот систем на богомилството, а скриен зад завеса стоел Евтимий Зигавен, висок црковен авторитет во дворот на Алекси I Комнин, кој всушност запишувал се она што зборува Василий. Врз основа на личните искажувања на Василий е настанато делото Догматско сооружје, и тоа е навистина еден релевантен извор, бидејќи се точно се заснова на личниот исказ на попот Василий како главен протагонист на движењето од тоа време. И сега нешто интересно, Алекси I Комнин им дал можност за избор. Така да поставил еден крст и кој ќе се поклонел од еретиците пред крстот, ќе му дал помилување. Меѓутоа, не бил таков случајот со попот Василий, и
тука се чувствува таа и покрај својата исклучително православна ориентација на Ана Комнина, тука како да пројавува некаква емпатија кон него, затоа што вели дека дури ни во најтешките моменти него поколеба неговиот вистински богомилски дух, значи тој не се поклонил пред крстот, не се покајал, напротив следувала после тоа казна од спалување на клада, што е всушност до тогаш постоеле казни од типот на анатема, екскомуникација, конфискација на имотот и така натака. Меѓутоа, Алекси I Комнин е првиот кој како казна го применува спалувањето на клада, што впрочем во голем дел кореспондира со методите на западната инквизиција. Ова е веќе 12 век. Так. Знаеме дека и во подоцнежниот период, особено 14 век, цар Душан исто така во својот законник или збир на закони се определува да ги третира богомилите и постојат и таму казни. Да, таму казните се со парична казна или со кјотек од 100 перпери, така стои во изворите, предпоставувам 100 стапа. Меѓутоа нема казни од типот на жигосување. Да. Значи, за него е карактеристично жигосувањето, но знаете како, фактот што богомилството на историската сцена обстојува 5 века се должи токму на тоа што тие го адаптирале начинот на дејствување во зависност од општествено-политичките услови, што им овозможило, на моменти биле поагресивни, иако биле пацифисти по природа, на моменти дејствувале поотворено, на моменти во онаја употребувале self-defense стратегија, не случајно всушност биле облечени во монашки облеки, со качулка, тоа го опишува Ана Комнина во Алексијадата, со качулка покриена до носот, значи и го носеле само Евангелието во рака. Не случајно ја отворивме оваа тема, бидејќи во нашето современо живење сведоци сме, барем ние како научници, дека ова историска појава, која што своето постоење го лоцира на македонска почва, станува дел од темите кои што се актуелни меѓу комисиите, поточно Македонско-бугарската комисија, од кога почна да го отвара прашањето за Охридската архиепископија, но во тој ред и за богомилството. Па во овој контекст, најнапред да определиме какво е проучувањето или каков е ставот на македонската историографија кон богомилството. Значи, што се однесува ова до комисиите, имаше само една изјава, која што беше дека богомилството е позитивно решено, што тоа и да значи, не навлегувам во деталите, да. Но јас еве се осврнам на македонската историографија, која што започнува уште во периодот меѓу двете светски војни. Например, првиот и најзначаен, кој што почнува со публицистичката дејност, посветена токму на теми од богомилството, е нашиот Кочо Рацин. Неговиот интерес за богомилството започнува за време на неговите затворски денови во Сремска Митровица во 1935 година, кога тој се сретнал со Антун Колендич, хрватски комунист и револуционер, публицист, кој што му ја овозможил целата потребна литература за богомилството, која што поради научниот карактер лесно ја поминала затворската цензура. Од друга страна, исто така во затворот престојува Отокар Кершовани,
Тоа е исто така еден хрватски комунист, интелектуалец, кој што пак на затворениците им организира курсеви за селските востанија, за селските буни, и кој што во голем дел ги поврзува со средновековните ереси, вклучително и со богомилството. Од тука всушност се раѓа и интересот на Рацин за богомилите. Тој всушност консултира некои од бугарската литература, како што е Клинчаров, хрватскиот истражувач Фрањо Рачки. Значи, тоа го има во неговата архивска документација. Дали користел примарни извори, тоа не можам да кажам, затоа што никаде не се споменува. Но, како последица од проучувањето на богомилството, настануваат неговите три многу значајни статии. Тоа е Трговицките богомили, Богомилите кратка расправа од македонската историја и Селското движење на богомилите. Сите овие се објавени во периодот помеѓу 1938 и 1940 година, но во методолошка смисла и во смисла на научна издржаност, некако приоритетот го имаат Драговицките богомили. Значи, многу интересно како тој го дефинира богомилството. Вика, една од најкрупните појави на јужнословенската историја која ги завладеа срцата на словенските народи на Балканот. Значи да, тој богомилството го третира и од национален аспект, меѓутоа и како една општо балканска, општо цивилизацијска придобивка, што всушност и богомилството представува. Значи го гледа на од една космополитска перспектива, не од аспект на некакви тенденции за присвојување и така натака. Понатаму, после Кочо Рацин, мощно значаен во афирмација на богомилството е Ангел Динев. Ангел Динев го пишува делото Македонските славјани во Бугарија во 1938 година, но тој е категоричен дека богомилството е автентична македонска појава. Исто така за богомилите говори во неговото дело и Линденска епопеја. Инаку интересно е нели што Ангел Динев својот работен стаж го завршува токму во Институтот за национална историја, тогаш и починува во 1948 година, всушност годината кога институтот, нашиот институт основан. Да појасниме дека Ангел Динев е македонец од Гевгелискиот крај, учесник во револуционерните борби, но за нас е значаен како еден публицист кој што се занимава со една историска тематика. Да, и кој што, значи, го вработуваат, кој што веќе на една постандардизирана основа ја поставува македонската историографија. Мојот омилен Павел Шатев, визионер, доктор, истогемиджија, човек кој што учествува во сите фази на македонското револуционерно движење, интелектуалец од голем размер, доктор по правни науки, кој што по ослободувањето во Федеративна Република Македонија нели бил и министер за правосудство, но веќе од не знам кои причини, веќе тоа не е мојот фах. 1949 година нели е протеран во Битола, во домашен притвор. И најверојатно периодот, во тој период, всушност во рамките на неговата историја на Македонија, тој има и една скромна статија со скромен формат за богомилите и за богомилството. Така се нарекува статијата. Најпрво почнува со влијанието на постарото еретичко искуство врз богомилството, на манихејството, масилијанството, павликијанството. Меѓутоа тука не се чувствува баш суверен, бидејќи таа тема се уште не била доволно научно во тоа време елаборирана. Но веќе кога станува збор за попот Богомил, тоа е
категоричен дека станува збор за идеолошкиот творец на богомилството, по потекло од Велешката околија и така натаму, и тој му дава на богомилството, вика, богомилите го проповедале своето учење не само со збор, туку и со писмо. Пишувале, преведувале разни книги, се разбира, во тоа време со религиозна содржина. Тие создале оригинална литература во која на едноставен јазик и со примери од Светото писмо го објаснувале своето учење откако го измешале со старите суеверија зачувани во народните маси. Значи, тој всушност го согледува и она образовно значење кое што богомилството го имало. За жал, ние, како што реков, немаме зачувано оригинално дело со оригинален богомилски статус, освен тајната книга, во која што се така зацкриено се поставуваат космогониско-есхатолошките елементи, апокрифот видение на Исаија и катарскиот требник, кој што се претпоставува дека всушност бил прво словенски требник, а се однесува на обредната практика на богомилите и на катарите, и кој што се претпоставува дека подоцна бил преведен на латински јазик за потребите на катарите, меѓутоа ние словенската верзија ја немаме зачувана. Сега доаѓаме до нешто посовремено. Фактички во 2014 година вие бевте учесник на еден двоен проект, односно македонско-бугарски. Ајде нешто повеќе за тој проект, и мислам дека додека ние разговаравме, веќе одеа сцени од изложбата која што е, да речам, крајната фаза на тој проект. Да. Значи, во периодот помеѓу 2014 и 2016 година, во соработка на Македонската академија на науките и уметностите и Бугарската академија на науките, се одвиваа неколку проекти, меѓу кои и проектот Богомилското движење и Богомилската книжевност, во која што имаше партиципиенти од македонска и од бугарска страна. Од нашата страна раководител беше сега покојниот академик Блаже Ристевски, јас бев координатор, учествуваше и професорката Вера Стојчевска Антич, а од бугарската страна беа академик Васил Ѓузелев, покојната Ерика Лазарова, моја многу добра пријателка, Георги Василев, човек со кого исто така сум имала многу успешна соработка и кој бил рецензент на мои трудови, и Анисава Милтенова. Значи, како дел од проектот беа предвидени неколку активности. Конкретно, ние во 2014 година го направивме теренското истражување, кое што се одвиваше на просторот помеѓу Богомила, Бистрица, Согле и Нежилово, со цел да собереме фолклорен материјал, нели, бидејќи фолклорот ни е исто така еден од индикаторите за традицијата на богомилството, кон богомилството во Македонија и на Балканот воопшто. За жал, нашите очекувања не беа исполнети до крај, бидејќи немавме информатори со возраст кои што се сеќаваат на тие приказни. Има некои, еве, одат на слайдовите. Тука морам да го споменам новинарот Марко Петрески, кој што воедно ја имаше и улогата на фотограф, и кој што по потекло беше од Богомила, така што тој всушност беше најзаслужен во смисла на мобилизирање на информаторите. Материјалот од теренот, и визуелен, и во смисла на приказни и видувања, перцепции на луѓето кон богомилството, беше направен во вид на изложба, сведоштва за богомилите, која што беше презентирана прво во Македонската академија на науките и уметностите, а потоа и во Бугарската академија на науките, и која што најде на извонреден одзив.
Значи, ние покажавме всушност како со заемна почит може една тема да се разработи и да нема тенденции кон национализирање на темата, присвојување, туку чисто аргументирано да го направиме. Крајот на проектот беше една конференција која што ја одржавме во вилата Уранија во Охрид, во која што освен ние како учесници на проектот се јавија и гости од Велика Британија. Така. Трудовите од таа конференција по заложба на академик Васил Ѓузелев беа публикувани во нивното престижно списание Булгарија Медиевалис. Така што овој дел значи говори за еден поинаков начин кога е науката во прашање, поинаков начин на функционирање, еден цивилизиран начин на функционирање, каде што богомилството се третира како движење кое што е општо цивилизацијска придобивка, да, појавено тука на нашите простори, но со дисперзијата добива еден универзален поширок карактер. Сега може и да дадеме известно толкување на она што е како продукт на изложбата. Вие во овој медиум имате, гледам, и делови од природата, каде што да, тие... Да, деловите од природата не се случајно, туку како што кажав предходно. Кога ќе го истражувате теренот во Јужна Франција, по конкретно планинскиот простор во Прованса, каде што најинтензивно бил изразен катаризмот, и кога ќе го споредите теренот каде што бевме ние, има извонредна сличност. Значи, природата е толку и самиот терен се толку слични, а сето тоа е во функција на нивниот опстанок, не случајно избран. Значи, некои од информаторите, например, ни кажуваат дека таму има пештери, тајни пештери, кои што се речиси воопшто не е достапни и кои што на времето партизаните ги користеле за криење. Значи, тоа се податоци од некои од локалното население. Верувам дека во тие пештери можеби некогаш се криеле, но за жал спалеолозите таму имаат многу малку истражувано. Се обидов и од таа сфера да дојдам до некои информации, но за жал немам ништо поконкретно, освен ете овие слики во кои... Забележав дека на камена основа има и определени знаци. Овдека во моментов станува збор за она што Ана Комнина го реферира во однос на богомилството и кое што го спомнавме и предпоставувам дека на теренот најдовте луѓе кои што сепак можеа да соопштат информација сепак околу топонимијата, предпоставувам. Да, сите тие беа запознаени со тоа дека богомилството постоело. Нели постои една легенда дека во самото село постои Параклис во кој што бил погребан попот Богомил и дека во услови на прогонства дека богомилите дека таму и се криеле. Меѓутоа никој од локалното население не знаеше да ми каже каде се наоѓа тој Параклис, но ете тоа како некоја легенда се пренесува од колено на колено. Но каде се наоѓа, тоа не успеавме да најдеме. Како имињата на местата, нели, Богомила, Нежилово е извонредно, исто така извонреден терен за обстој. Реката Бабуна. Да.
реката Бабуна, не случајно и нивниот вегетаријански живот, всушност, тоа е предусловен од самите услови во природата, тогаш нели кога морале да престојуваат, што заради мобилизирање членство, што од сигурносни причини, но вегетаријанството, кое што овој дел нели изобилува со вегетација, кај богомилите има и друга филозофска предиспонираност, во смисла на тоа дека тие верувале во трансмиграција на душите, односно во метемпсихозата, така да сметале дека душата на некој нивен предок може би се состои во месото кое тие евентуално би го јаделе и од тие причини, значи, биле вегетаријанци, во текот на постите не јаделе ни постни јадења, туку биле исклучиво на леб и на вода. Интересно е, забележав кога додека се одвиваше движењето на слайдовите, забележав еве ова, мостот. Мостот. Ова е мостот во Мариово, всушност, и зошто го избравме Мариово? Значи, најголемиот дел од приказните со дуалистички карактер, а ги има доста, спротивставеноста, каде што основниот лајт мотив е спротивставеноста на Бог и Сатанаил, понатаму има циклус умотворби посветени на Адам и Ева, каде што Ева конкретно е тој двигател, што всушност го потврдува само онаа тенденција за нели еднаквост на половите субјекти, се собрани од Кузман Шапкарев, нашите преродбеници, и од Марко Цепенков. Меѓутоа, имало проект на времето од филозофскиот факултет, каде што во кој што партиципирала и професорката Вера Стојчевска-Антич, каде што од Мариовскиот предел биле собрани голем број на народни умотворби со дуалистички карактер. И што зборува тоа? Тоа всушност ни кажува дека Мариово, како една изолирана средина, долго време ги задржала тие традиционални вредности, меѓу другото и приказните кои што останале како дел од богомилството, преку апокрифите се пренеле во народното творештво. Но богомилството постои, ние велиме богомилството по богомилството. Богомилството постои во нашата популарна култура како лајт мотив. Значи тоа се среќава во книжевноста, во кинематографијата, во сликарството. Еве, конкретно ќе ви дадам пример. Славко Јаневски во 1966 година ја пишува стихозбирката Евангелие по Итар Пео, и која содржи 49 песни. Една од тие песни се нарекува Сотонохуление на богомилите против презвитер Козма, каде што на еден хумористичен начин се представени еретиците. Во 1994 година излегува романот на Борис Вишински, Крстот на Богомил. Тоа е период, нели, кога бргу по осамостојувањето голем дел од нашите автори, книжевници се враќаат на теми од македонското национално минато. Во 2001 година извонредниот роман на Михајловски, го заборавив името, Пророкот од Дискантрија. Драги Михајловски, кој што роман кој што се одвива на две нивоа. Во средновековието, каде што доаѓа до израз борбата на локалното население со тогашниот архиепископ Теофилакт Охридски, борба која што се врши исклучиво со посредство на богомилството. И понатаму
таа се реплицира во современието, кога нели македонскиот народ се соочува со негирање на сопствениот идентитет. Впрочем, драги Михајловски на извонреден начин го прикажува Теофилакт Охридски, кој никаде во своите писма, во својата кореспонденција не ги спомнува Македонија и македонците, туку користи други имиња. Други имиња. Истото го дава како парадигма во современието, кога нели македонците се соочуваат со проблеми од идентитетски карактер. Романот на Маја Јакимовска и Јордан Плевнеш, Тајната книга. Во филмската индустрија извонреден е филмот на Кирил Ценевски Јад, кој што е снимен во 1974 година и кој што ја отсликува состојбата по падот на Самуиловото царство и тешката положба на локалното население во Охрид и Охридско, кое што токму преку богомилството бара спас за подобрување на својата положба. Сега ме потсети кога Теофилакт пишува Охриѓани се уште пеат борбени песни. Ме поврза со она ситуација, веќе тешката ситуација во градот и околината, со воспоставувањето на византиската власт. Маја, ние полека дојдовме на крајот од нашата емисија. Јас ти благодарам. Навистина отворивме многу значајни теми поврзани со богомилството, но и богомилството како голема тема која што се уште треба да се истражува. Јас ти благодарам за поканата, ти благодарам за можноста да ја реафирмираме оваа тема и ти посакувам уште многу успешни проекти во иднина. Благодарам. Драги гледачи, овде завршува денешното издание на емисијата за македонските работи. И ова е Македонските работи, средновековието, како и другите останати периоди во историјата. Останете во добро здравје, добра ноќ.